Антонио Стаматовски, графички дизајнер од Охрид, вели дека преку своите дизајни се обидува да внесе креативност, но и да испрати силна порака дека жената е нераскинлив дел од секојдневното живеење. Дизајнира најразлични производи и за празникот 8 март, каде жените ги нарекува харизматични, горди, паметни, борбени, успешни, а за мајката вели дека е суперхерој или кралица. Интересот за овие персонализирани подароци е голем, особено од младата популација. Изборот на понуди е различни дизајни кои ги креираме во ова дизајн студио, како постер рамки, чаши, пернички, сложувалки, торби и други материјали. Објаснува дека идејата не му е само да помогне во изборот на подароци, туку и во подигнувањето на свеста за статусот на жената, нешто на што смета дека треба да се работи 365 дена во годината. Затоа вели дека најголем удел имаат токму дизајните со кои сака да ја отслика нејзината рамноправност. Но неговите креации може да бидат повод за подарок за секоја една прилика. Па подароци, односно персонализирани подароци, не се бараат само за 8 март, се бараат и за други празници. И би бил среќен доколку оваа побарувачка на подароци биде и во други денови, а не толку зголемена само за овој празник за 8 март. Антонио веќе 5 години се занимава со оваа работа, создавајќи уникатни и препознатливи производи. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.